Su naše to lovečko oko. Ja sledi me četvrtata lovna kinološka izložba vo organizacija na Makedonski od klub za lovna kinologija. Mi predstavlja čest i zadovoljstvo i privilegija da ve pozdravam od moje ime i od Fakulteta za veterinarna medicina, da poželam uspešna работа денес, da napomenam дека ловната кинологија има одлична перспектива во Република Македонија, дека имаме релативно слаб бекграунд и тука треба многу да се работи, и се надевам дека еве денес ќе се даде мал придонес за голем развој на кинологијата. Знаете дека ловството има стопански карактер, новите облици на ловството обезбедуваат голема сигурност на луѓето кои што се инволвирани во темата. Тука е ловниот туризам, тука се вашите кинолошки изложби, тука е бизнисот со ловната кинологија, и без такви изложби, без добра генетика, без добра организација, без добри учесници, суди, немаме да имаме развој на ловството воопшто во Република Македонија. Другаруваме веќе четврта година со Давор и со Гоце. Гоце е сега председател на Македонскиот клуб за ловна кинологија. Гоце, за овогодишната изложба нешто повеќе во бројки изразено? Па со оглед на целата ситуација, значи што е и финансиска во целиот свет, не само во нашата држава, значи го сочувавме бројот, значи од прошлата година. Прошлата година имавме 80 кучиња, но оваа година имаме 79, само едно куче помалце од прошлата година, што е исто голем успех. Секако, и да напомнем, нели Давор, дека вие вашите кучиња не ги пријавувате на оваа изложба или постојат исклучоци? Да, не. Од пред 3 години, значи кога беше почетокот на организирање на специализирани изложби за ловечки кучиња, тогаш ние ги изнесовме нашите кучиња да покажеме дека може да функционира во Македонија една ваква изложба, и понатаму ставивме на другите да се натпреварува, да ги изложуваат своите кучиња, и нормално да не во ситуација каде што ќе се бидат чахсиски муавите дека нашите кучиња победувале. Токму така, значи една фер коректна ситуација да создадете, да нема озборување дека вие организирате се за да победат вашите кучиња. Но сепак ова значи еден чекор, веќе четврт чекор, значи годинешен чекор во креирање на една култура кон ловните раси кучиња, кој што се основа на кинологијата и во Република Македонија. Во тој поглед, соработката со другите градови е евидентна. Има од многу градови од Република Македонија донесено ловни раси кучиња. Сепак, ние сме Македонски клуб за ловна кинологија и затоа делуваме, значи, на целото подрече на нашата држава. Исто така би сакал да кажам, значи, дека Македонскиот клуб за ловна кинологија буквално сам екзистира, значи се бори доста многу успешно од година на година, значи ствара и некој капитал, што би се рекло, значи сакам да кажам дека оваа визија навистина излезе дека е доста успешна и просперитетна. Да се надополнам на Гоце, значи да напоменеме големата поддршка во овие 4 години што имаме Ловечко око и од продукција Бојаровски и со авторот на емисијата Илија Бојаровски. Понатаму да кажеме дека нашиот клуб екзистира, како што каже Гоце, на целата територија на Република Македонија. Оваа година, значи, имаме кучиња од Гевелија, од Штип, од Гостивар, од Делчо има кучиња, значи буквално цела Македонија полека ги фаќа, ги разбудивме кинолозите од сите градови да почнат да ги ценат повеќе своите кучиња и да чуваат расни кучиња на ловечки кучиња, кои што секако понатаму дават подобар квалитет и во понатамошниот одгој, но и во квалитет во ловот, во планина. Секако, значи, ете, вие заокружувате една слика во мозаикот ловна кинологија во Република Македонија на успешен начин, и пожелувам и понатаму успешни чекорења и уште многу години да чекориме заедно. На крај, со ловечки поздрав, со добар поглед, до наредното видување. Благодарим уште еднаш до продукција Бојаровски и со добар поглед на сите кинолози и ловци од Република Македонија. Благодарам уште еднаш и им посакувам на сите, значи, учесници на оваа четврта изложба едно добро дружење и фер судење. Благодарам. Благодарам на вас.